Поракитот Брисел се многу јасни и никој не може да ги занимари. Европската комисија не се откажува од земјава и има позитивни намери за Македонија, а најави предпристапен диалог со отварање на поглавијата 23 и 24, но ние мора да ја сработиме работата и институциите да се вратат во нормала. Ова е поракат од лидерот на СДСМ Зоран Заев по изјавата на ХАН и Европредничката тројка, но и поставот на ВМРО-ДПМН е дека волјата на мнозинството мора да се почитува и победничката партија да биде дел од власта. Кога го кажале на еврокомесарот. За Заев нови избори не се решение на кризата, бидејќи вели дека никој не гарантира дека Иванов повторно нема да прави обструкции. Тие знаат ако одат на избори ќе изгубат избори заради тоа што никој не може да го толерира ваквото безобразно и дрско однесување, не сакајќи едноставно да ја предадат власт. Тоа ниту еден разумен човек во државата, ниту разумен демократ човек надвор од Република Македонија не може да го свати. Мнозинството е декларирано во парламентот и треба да се направи брз трансфер на власта, демократски трансфер на власта. Ако се оди на избори, тие ќе изгубат и еве ние имаме уште неколку пратеници повеќе. Георги Иванов може повторно да одлучи да не го даде мандатот. Човекот си игра со чувствата на граѓаните на Република Македонија и со Република Македонија. Ова не може вака. Од партијата на Груевски не го коментираат конкретно европскиот став, признавање на новото парламентарно мнозинство и брз трансфер на власта. Велат тие нивните позиции детално ги образложиле на тричасовната средба и нема што повеќе да кажат. Во денешното детално соопштение од партијата на Груевски пишуваат што тој конкретно му кажал на ХАН. Лидерот на ВМРО-ДПМН му порачал на еврокомесарот дека во Македонија се врши како што рекол политичко силување на волјата на граѓаните, но и како што стои во соопштението, на дворешни центри работат на уништување на ВМРО-ДПМН за да се исполни целта промена на името. ВМРО-ДПМН го потенцираше фактот дека мнозинството од македонскиот народ не може да биде оставено во опозиција и без право да учествува во раководењето и одлучувањето за иднината на својата држава, при тоа почитувајќи го истото право и на сите други граѓани. Ставот на лидерот на ДУИПАК Али Ахмети е идентичен со ставот на неговиот иден коалицијски партнер. Институциите итно да профункционираат, а собранието, но и изборот на нов председател на законодавниот дом да бидат врвен приоритет. Поместување на работите по пораките од ХАН очекуваат и од БЕСИ и од Алијансата за албанците. Доцна синоќа еврокомесарот и европретеничката тројка Кукан Вајгл и Фланкенштајн порачаа дека новото мнозинство мора да биде признаено и дека институциите треба да профункционираат.